We are just at the beginning of our cooperation with the University of Ste, and really we welcome the initiative. We have been really impressed for how active the university has already been in the areas of migration and refugee protection. So I really look forward to deepening this cooperation and really bringing it to the future. It's a very interesting domain, very interesting area to specialize, so I'm really enthusiastic. Thank you. Do you plan any concrete projects maybe with the faculty, and what those projects are going to be about? Well, it's too early to say at the moment, because we just signed a memorandum of understanding that mark the beginning of this cooperation, and in the next few days we will be meeting our technical teams. We'll be meeting to develop, to identify all the activities, specific activities that we'll be implementing. You're going to work with only with the Faculty of Law? With the Faculty of Law. And the Faculty of Philology. Of Philology, yes. And the Faculty of Philology as well. Yes, yes. Денес го подпишавме меморандумот за соработка со УНХЦР во нивните представници во Македонија со цел да ја официализираме нашата соработка од сега за во иднина во однос на научните истражувања и научниот придонес што може да го даде Универзитетот Гоце Делчев во Штип во однос на миграциите и азилот како една од особено интересните теми кои што денес нели се многу битни за истражување. До сега имаме работено неколку проекти кои што се несуваат на миграција и азил, и моментално работиме на 5 проекти кои што се во врска со миграциите, азилот, екстернализација на надворешните граници, полициска соработка во миграција и азил. И од тоа што до сега го имаме како истражување, имаме предзнаење со кои што можеме, заедно со помош на УНХЦР, да одиме чекор понатаму, за да се искористи оној потенцијал кој што го имаат професорите, а во врска со креирањето политики или донесувањето одлуки за правата на бегалците и правата на барателите на азил. Кои се вклучени се тоа во сработка? Од праве факултет ќе се вклучиме како нели правни експерти во однос на барателите на правото на азил. Имаме регистрирана правна клиника која што нуди бесплатна правна помош на ранливи категории како што се барателите на азил. Исто така Факултетот за филолошки науки, кој што би можел да се јави од катедрата за странски јазици, како официјални преведувачи на турски јазик и останатите јазици кои што ги има во катедрата, или евентуално креирање на некои модули за интензивни курсови за странски јазици, за баратели на азил и слично.